Марија Јованова во женска конкуренција, Кристијан Стојановски во машки и Амелија Уци и Кристијан Стојановски во парови се победниците во првиот голем турнир во пинг-понг Велес Open 2014. Речиси 10 часа се водеше битка во спортската сала Гемиџии за победа. Победниците велат дека по победата не стигнале баш лесно, но се задоволни од својата игра. Се чувствувам убаво, до победата дојдов со напорен тренинг. Тешко беше да се постигне овој резултат и тие беа добро подготвени за овој турнир. Јас сум државен првак во младинска категорија, бев на Балканско првенство. Претходната година бев и младински и пионерски првак. Се чувствувам многу добро, многу сум задоволен. Имаше многу конкуренција на турнирот, се играше и поединачно и во парови. Јас пет пати сум државен шампион на Македонија, доаѓам од Паланка, а играм во Прокупје во Србија за клуб. Се чувствуваме одлично. Очекувањата се исполнија? Да, се исполнија. И каква беше играта? Дали беше тешка? Дали очекувавте дека ќе бидете прво место или? Имаше конкуренција тешка, ама очекувавме дека ќе бидеме први, бидејќи играме многу години заедно. Александар Табаков, директор на спортската сала, вели дека нивните очекувања се исполниле. Воедно напомена дека овој турнир е еден од најголемите турнири во пинг-понг, во кој покрај велешките пинг-понгари учество зеле пинг-понгари кои оствариле врвни успеси. Масовноста на овој турнир ги надмина и нашите очекувања. Значи, ние, најискрено да кажеме дека како јавно претпријатие очекувавме скромна посетеност на овој турнир, меѓутоа посетеноста ги изненади нашите очекувања и можеме да кажеме дека од наредната година веќе имаме еден чекор повеќе за искачување. Значи, со оглед на бројот на учесници и висините на паричните награди кои што ги обезбеди јавното претпријатие, можеме слободно да кажеме дека Велес Опен 2014 година се вбројува во еден од најголемите турнири за пинг-понг во нашата држава. Второто место во турнирот во женска конкуренција и припадна на Добринка Сотирова, а третото место го освои Ана Стојановска. Во машка конкуренција пак второто место го освои Христијан Јованов, а Филип Младеновски беше трет на турнирот. Во натпреварувањата во парови, Александар Кралев и Филип Младеновски го освоија второто место, а трети завршија Гоце Димовски и Христијан Јованов. Инаку Велес Опен турнирот во пинг-понг се играше по стандардите на Светската пинг-понг федерација.